За празниците подалеку од петардите, полицијата ќе пишува казни и до 500 евра. Секторот за внатрешни работи Штип ги известува граѓаните дека неовластената употреба на пиротехнички средства е казнива согласно Законот за прекршоците против јавниот ред и мир, Законот за заштита од експлозивни материи и Кривичниот законик на Република Македонија. Неовластената употреба на пиротехнички средства, како што се петарди, палење на ракети и други пиротехнички средства, со кои се нарушува јавниот ред и мир и безбедноста на граѓаните, се казнува со глоба во износ од 200 до 500 евра. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат законските прописи и да соработуваат со полицијата, доколку забележат лица кои продаваат пиротехнички средства, и да ги пријават на полициски службеник лично или преку бесплатниот телефонски број 192. Апелираме особено до малолетните лица да не употребуваат петарди, бидејќи тие претставуваат опасност за нивното здравје.